Синоќа во спортската сала Јордан Мијалков, големиот бокс спектакл се насели и во Штип. Боксерите на Пинк Пантер го пречекаа тимот на Војводина Спартак. Српскиот тим очекувано беше подобар од нашиот, со оглед на тоа дека е спој на големите бокс клубови Војводина од Нови Сад и Спартак од Суботица. Во синоќешните дуели, до 56 килограми, Александар Ристовски не успеа да му се спротистави на Вејко Глигориќ со 0 спрема 2. До 60 килограми, Мухамед Кадриев и Вања Бачик завршија со 0 спрема 2. До 64 килограми, Денис Муаремовски и Алекса Глигориќ идентично со 0 спрема 2. До 69 килограми, Мартин Алексов против Дамјан Грмуша со 0 спрема 2. До 75 килограми, Гоце Јанески беше подобар од Бошко Рауш со 2 спрема 0. До 81 килограм, Илче Јоновски загуби од Денис Меметовиќ со 0 спрема 2. До 91 килограм, нашиот Марко Доцик беше посилен од Душан Крстин со 2 спрема 0, а во плус 91 килограм, Александар Димовски славеше над Золтан Гераки со 2 спрема 0. Кај другите двојки, Металац беше послаб од Радник со 4 спрема 12, а Славија очекувано послаба од Сесвете со 4 наспрема 12.